Она што најмногу од се мене ме иритира лично како граѓанин на Република Македонија е однесувањето на актуелниот градоначалник на Гостивар, Лимани. Вели дека не чувствува морална одговорност за случувањата, Ивица. Како го коментираш ова? Тоа е нешто најмалку што треба да чувствува морална одговорност. Може би и треба да има и други одговорности, не само морална одговорност, но моралната одговорност првенствено тој треба да има, бидејќи тој е татко на градот, тој се грижи за градот. Знаел дека има и во изминатиот период проблеми со водата, требало да застанат и да видат каде е проблемот и како да го решат, а не само да закрпат и да поминат и да не чувствува никако. Да, во ред, комуналното претпријатие си е посебен субјект и се тоа, но ти си татко на градот. Ти си менаџер на сите институции, ти ги поставуваш луѓето. Во најмала рака треба да чувствуваш морална одговорност.